Знаете што? Претседател на партија има право да повикува обединување околу програма и платформа. Сега, што подразбира под национално е друга тема. Подразбира, да се вратиме на оние термини кои ги имавме во екс системот. Подразбира само, ги повикува само една националност или ги повикува сите етнички заедници, како што сега стои во Уставот. Значи, треба да појасни, ако се повикува на национално обединување само на Македонците, мислам дека греши, бидејќи тоа национално обединување ќе донесе до национално делење, што не е здраво за никоја етничка заедница, а ниту за државата, а ниту за регионот. За жал, тој треба да дава објаснување, дали ова е под наредба на некој, дали сили кои сакат да гледат нестабилност во Македонија дава такви наредби за да има таков политички дискурс во политичката сцена сега за овие избори. Тоа е штетно за секој граѓанин. Ние како политичари треба најпрво да размислиме како луѓе, како родители, и одговорно треба да се однесуваме и во политика.